Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада, а во нив ќе гледате. Годинешниот избор за вешта жена на општинските надпревари започна од Гостилар. Во Општина Тетово се одржа јавна дебата на тема «Физибилити студија за формирање на јавно-приватно партнерство за јавното осветлување и за изглед на тераси на река Пена». Во акцијска контрола на Тетовско-гостиварското подрачје биле санкционирани 17 возачи кои управувале под дејство на алкохол. Годинешниот избор за вешта жена на општинските надпревари започна од Гостивар. Надпреварувачките се представија со оригинални трпези со предјадење, главно јадење и десерт, декорирани на уникатен начин. Оваа година организаторките настанот го посветуваат на љубовта. Јулијана Златановска ја доби титулата вешта жена за град Гостивар на општинскиот избор на манифестацијата Вешта жена. Незината маса насловена жена посилна од камен, понежна од цвет, ги освои гласовите и на публиката и на членовите на жирито. Вешта жена по втор пат. Ова е моја втора година, второ учество. Минатата година исто бев прво место, победив. Учествував на републичкиот надпревар и тогаш победив кога освоив првото место. Искрено сега не се надевав на победа, но ете пак победив. Масата се викаше жената посилна од камен, а понежна од цвет. Главното јадење ми беше полнети модри патлижани. Имаше салата од цвекло, што ги представуваше цветовите, нели? Тортата беше нутела, нутела и лешник. Златановска го освои првото место во дисциплината декорација на десерт или Рида Абази за општ впечаток, Билјана Максимовска за сервирање, Марица Наумовска за декорација на главно јадење. Освен нив, на манифестацијата со своја трпеза се представи Елизабета Питулкова како учесничка во посебната категорија Гран При. Манифестацијата Вешта жена годинава започна токму од Гостивар. Значи 11 години активно како што ја организираме оваа манифестација во Гостивар. Оваа година имаме 5 надпреварувачки, 4 надпреварувачки се во позиција на општински надпревар и една е во Гран При позицијата која се надпреварува, таа една дисциплина повисока од општинските. Така да годинава имаме 2 нови надпреварувачки. Една имаме втора година и една имаме трета година, која што ќе се здобие со пехар. И надпреварувачката што е во Гранд При, ова година трета година учество, ќе го добие бронзениот медал. Значи, секоја година идеите се различни и надпреварувачките самите си ги осмислуваат идеите. Ова година има различни маси, има маса Шрек, има маса Свети Трифун, маса Свети Валентајн, има Доброто и Злото, Танго. Значи, секоја година е се различно. Вешта жена ќе се избира и во другите градови, додека републичкото надпреварување ќе се одржи во месец мај. Главна задача ќе биде љубовта, нешто што недостасува во овие времиња. Главната поента оваа година, како и сите наназад, меѓутоа со еден голем акцент на љубовта. Ја изгубивме секаква сета смисла за живење во однос на се она што на луѓето им е потребно. Сватифме и со пандемијата, и после пандемијата, дека не се содржи се само во парите. Не се содржи се само во љубовта. Меѓутоа, кога тие две работи ќе се искомпонираат, тоа е вешта жена. Денес, сите овие надпреварувачки маси, кои ќе имате прилика да ги преку вашата камера да ги видат гледачите, докажуваат дека за се треба љубов. Ова е со едно такво големо внимание направено. Годинава републичката вешта жена ќе се одржи на 12 и 13 мај во Тетово, како по традиција. Годинава обновуваме на 8 април ќе биде во Краљево избор на вешта жена, значи ја опаќаме и Србија, но
останува не само за гледачите, останува за сите кои понатака сакаат да не следат, да бидат присутни во градот каде што ќе се одржува и воедно ќе го дополнат сето она што им недостасува. А тоа е со музика, забава, дружење, секако жирито тука ќе биде тоа што ќе ги оцени сите овие надпреварувачки маси, тука ќе биде и публиката. На манифестацијата беа доделени и признанија за успешни жени во неколку области – здравство, образование, бизнис сектор и хуманост. Вешта жена и овој пат беше збогатена со музика и забава за присутните. Денеска во Општина Тетово се одржа јавна дебата на тема «Физибилити студија за формирање на јавно-приватно партнерство за јавното осветлување и за изглед на тераси на река Пена». Денеска имаме јавна дебата, две точки се со кои сакаме да ги консултираме граѓаните. Првата е во делот на реката Пена, каде што е предвидено, односно предлагаме да има тераси за хотелските објекти, за рестораните, кафулињата, да може да имат развој во сите тие кои се покрај реката и се надеваме, односно веруваме дека тоа ќе биде дополнително изгледот, значи ќе биде дополнување на убавината на реката. Исто така, со тоа е во континуитет во делот на ослободување на јавните простори кои континуирано општината ги ослободува, но истовремено не сакаме, значи, да ги ограничиме бизнисите, фирмите, рестораните и кафулињата за да можат да ги користат јавните простори. Другата точка се однесува на јавното осветување со одлука на Советот. Дадена е налог да се подготви физибилити студија за јавното осветување во делот на јавно-приватно партнерство. Денеска е компанијата тука која го има подготвено, која ја има подготвена студијата, ќе презентира и за истата после ќе оди на совет за одлука за најдобриот начин како да соработуваме, да постојано да се развија мрежата на јавното осветување, да имаме без прекин јавно осветлување, а истовремено тоа да не биде на товар на граѓаните на Тетово. Концептот е самите инвеститори тоа да ги прават тие тераси, а во нели периодот од кога ќе се врати таа инвестиција нивна, сигурно дека комуналната такса ќе биде помала. После во следниот период ќе биде како што е во другите јавни простори согласно ценовникот кој го имаме во градот. Дел од вработените во болницата 8 септември преку протест бараат итно исплаќање на платите за минатиот месец, чија исплата доцни поради хакерскиот напад на системот на Фондот за здравствено осигурување. Денешниот протест е мирен протест и организиране со цел, значи, незадоволство поради неземена плата која што требаше да биде земена на 10 февруари, меѓутоа доцни веќе 10 дена. Пробиен законски рок од 5 дена. Значи, луѓето немаат пари, кредити неплатени, кој ќе ги плаќа каматите, кој ќе ги плаќа сметките. Значи, едноставно, тука имаме луѓе кои што работат за екзистенција со многу мал личен доход, што земаат по 18.000 нето плата. И морам да нагласам во тој контекст дека денеска утринава добивме известување од управата, со кое што се вели дека овој протест нема да биде официјален и неофицијален, значи синдикатот е репрезентативен гранскиот, имаме доволно членови и сме репрезентативни. Во една институција може да постојат неколку синдиката, ние функционираме веќе неколку години и мислам луѓето не треба да бидат обесхрабрени и да излезат да си го кажат својот глас и тоа што го мислат, бидејќи тоа што си го бараат е законски право на секој. Како што знаете, ние веќе најавивме, имавме пред недела дена прес пред владата дека ќе се случи ова нешто. За жал, немаме никаков позив за разговори и покрај тоа што имаме пратено официјален допис до премиерот, се уште нема, меѓутоа најверојатно ова веќе се случува подолг период, да не кажам скоро година дена, владата, гледате, се занимава сама со себе. Кој ќе биде министер, која партија ќе влезе во власт,
кој пратеник ќе помине во една во друга пратеничка група, кое министерско место да го земат, значи ја заборавија основната функција за што се избрани да се грижат за работниците. Оваа категорија што гледате позади, јас сум кажал на неколку наврати, доктори, медицински сестри, ренгени, лаборанти, да не ги споменувам сите, сите знаеме како вложија надчовечки напори во времето на ковид да го заштитат нашето здравје, меѓутоа за жал владава, не сакам да верувам, ми делува некако ноншалантно, да не кажам изгубено, не смеа значи да остат оваа категорија на работници да се грижи за здравето на работниците. Ја по некоја случајност имам еден близок роднина кој што моментално е хоспитализиран. Она што го гледам, што го прават здравствените работници, морам да ја честитам, че прават надчовечки напори во тие услови што ги имаат и за тоа што го работат да не бидат соодветно платени, ова само име предупредување. Денеска имаше протест на здравствените работници и во геријатрија, знаете, имаме најава за во Тетово, за во Свети Еразмо, Неготино, да не ги бројам сите градови, гледат и другите синдикати се обрехрабрија. Ова е само почеток. Се надевам дека владата ќе се свати сериозно на работата за тоа што се платени. Не може, гледате што е здравството, нема лекарства, починуваат пациенти. Образование, нема учебници, завршува школска година. Ова е веќе несериозно. Луѓето гледате позади, доктори ви се веќе револтирани и апел што побрзо да ја дадат платата и да се седне понатаму да се разговара. Од Синдикатот на Македонска пошта денес на пресконференција информираа дека вработените живеат во неизвестност за тоа дали следниот месец ќе земат плата или не. Велат дека стравуваат за иднината на друштвото кое се наоѓа во лоша финансиска состојба. Стравуваме како вработени за понатамошната иднина пред се на друштвото, како и редовна исплата на плата во нареден период. Со оглед на фактот што платата за месец јануари ја земавме во петокот, 17-ти, по истекот на законскиот рок. И покрај тоа, што Македонска пошта се соочува со сериозни проблеми во целокупното работење, како и финансиската состојба, генералниот директор на Македонска пошта распиша оглас, јавен оглас, за нови 31 вработување во администрација, кој сите вработени и синдикатот цени дека тие вработувања се во оваа ситуација непотребни, со оглед на фактот што имаме превработеност во делот на администрацијата, и истите може да се напрат со прераспоредување на работни места, се со цел за поголема продуктивност, зголемување на квалитетот на работењето и подобрување на услугите кон граѓаните. Не би биле против нови вработувања доколку тие бидат пред се економски издржани, и второ, во оваква една финансиска криза, доколку тие вработувања се однесуваат на работни места кои сериозно ни се потребни во овие моменти, а тоа се однесуваат на работници во технолошкиот процес, како што се поштари, како што се шалтерски работници и работници во оператива. Денеска во касарната Илинден во Скопје беше организиран пречек во чест на припадниците на специјалните сили на армијата на Република Северна Македонија, кои учествуваа во хуманитарната спасувачка операција по катастрофалниот земјотрес во Република Турција. Најпочитувани припадници на македонската армија, 60 на број, кои во два наврати бевте во Турција да им помогнете на турскиот народ и на турските граѓани во оваа страшна катастрофа. Според информациите кои ги добивме од НАТО Алијансата, нашата армија беше во првите пет, кои пристигна на лице место практично 24 часа после земјотресот. И вашиот ангажман на лице место беше во ранг на најпрофесионалните достигнувања што може да ги очекува еден врховен командант, еден началник на генералштаб, министер, влада е. Значи, вашето постигнување тамо, вашето залагање, без одмор, 24-7, сите вие, вклучително и службените кучиња, беше нешто што само може да се посака секојаш која вежбате, која тренирате, која се подготвувате за и за лошо и за арно, за одбрана на државата, за помош на сојузниците. И во тој дел не постои апсолутно ниту една замерка, ниту од локалното население, ниту од луѓето кои беа од страна на турската армија и работеа заедно со вас и со цивилните служби за спасување. Нашите мисли се, разбира се, со оние кои ги изгубија најмилите. Меѓутоа, периодот на пребарување и спасување полека завршува.
За жал и сега набарање на турската држава, сите ние се разбери ние како држава, како членка на НАТО, ќе мораме да се концентрираме, да се фокусираме на следната фаза која ќе трае месеци и години, а тоа е да им помогнеме на оние кои преживеа. Над 350.000 домови се разрушени, девастацијата, деструкцијата е огромна и тука не само македонската армија и сите македонски институции, владата, председател, сите ние ќе мораме да помагаме веќе од наредните денови за да сите тие луѓе имаат и покрив над главата, и јадење, и сместување, и старите, и младите, бидејќи станува збор за трагедија чии пропорции надминува се што до сега беше видено, дури во тој регион кој е подложен на потреси. Две лица повредени во сообраќајка во Гостиварско. Приведено едно лице поради сомнение дека извршило тешки кражби во Гостивар. Пријава за физички напад и закани. Во продолжение следуваат деталите. Вчера во 14 часот и 55 минути во СВР Тетово, пријавено е дека на локалниот пат Чајла Балиндол, патничко моторно возило Opel со гостиварски регистарски ознаки, управувано од 18 годишник од гостиварско Чајла, излетало од коловозот. Во несреќата возачот се здобил со тешки, а неговиот сопатник со телесни повреди, констатирани во гостиварската општа болница Ферит Мурат. На местото на несреќата, увид извршила екипа од Оделенијето за внатрешни работи Гостивар. Вчера вечер околу 21 часот и 30 минути на улица Душко Поповиќ во Гостивар, лишиле од слобода 47 годишник од гостиварско Чегране, поради сомнение дека извршил две тешки кражби во куќи во населбата Дутлок. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и по целосно документирање на случајот ќе му биде изготвен поднесок. Ноќеска околу 3 часот на улица Илинденска во Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово, оделение за внатрешни работи у Гостивар, лишиле од слобода две лица од Гостивар кои биле пријавени од 27 годишничко од гостиварско село, дека во угостителски објект на оваа улица физички ја нападнале. Двајцата се задржани во полициската станица Гостивар за целосно расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера во 13 часот и 30 минути лишиле од слобода 39 годишник од Тетовско село, зашто предходно и се заканувал на неговата 39 годишна супруга со која бил во бракоразводна постапка. Се расчистува и документира случајот и против инволвираниот ќе следува соодветен поднесок. Во акцијска контрола реализирана на Тетовско-Гостиварското подрачје биле санкционирани 17 возачи кои управувале под дејство на алкохол. Полициски службеници на СВР Тетово вчера од полноќ до 5 часот спровела акцијска контрола на возачи кои ги управуваат возилата под дејство на алкохол. При контролата биле откриени и санкционирани 17 возачи кои управувале под дејство на алкохол. Сите возачи прекршители веднаш се исклучени од сообраќај и времено им се одземени нивните возачки дозволи, а изготвени им биле и соодветни поднесоци со законски предвидените парични глоби и забрани за управување од 3 месеци до 1 година, зависно од степенот на алкохолизираност. При контролата исто така со поднесоци биле санкционирани и 18 други видови сообраќајни прекршоци, меѓу кои најчест прекршок бил управување без положен возачки испит и валидна дозвола. Секторот за внатрешни работи Тетово повторно со апел до возачите да бидат докрај одговорни во сообраќајот и да се воздржат од консумирање алкохол, додека возат или ако веќе консумирале, да не седнуваат зад волан, затоа што алкохолот ја намалува способноста за нормално и безбедно управување и ја доведува во прашање нивната и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Се апелира исто така да не се управува и без положен возачки испит, а возачите почетници да се придржуваат на сите ограничувања предвидени за оваа категорија учесници во сообраќајот. Изминатава сабота управниот одбор на фудбалскиот клуб Тетекс и компанијата Dream Living од Тетово подпишаа договор за спонзорство. Од фудбалскиот клуб Тетекс истакнаа дека склучувањето на овој договор е светла точка додека клубот се уште се бори за обстанок. Изминатава сабота представници на управниот одбор на фудбалскиот клуб Тетекс
начело со председателот на управниот одбор Бобан Вучевски и управителот на Dream Living од Тетово Тони Столевски, склучија договор за спонзорство на фудбалскиот клуб Тетек со Тетово. На средбата од страна на председателот на управниот одбор на клубот беше истакнато дека подпишувањето на овој договор представува позитивен пример и треба да биде поттик и за останатите компании кај нас да го следат истиот и да помагаат колку што можат во рамките на своите можности, со единствена цел да му се помогне на фудбалскиот клуб кој што е гордост на Тетово и тетовчани. Изминатиот период со сите сили и ресурси кои им стоеа на располагање, а пред се со голема љубов кон клубот и спортот, фудбалскиот клуб Тетекс успеа да постигне добри резултати. На крајот на средбата од страна на представниците на управниот одбор на фудбалскиот клуб Тетекс, уште еднаш беше упатен апел до сите љубители на фудбалот и обштествено одговорни компании да помогнат во поддршката и обстанокот на клубот, а потоа и враќање на фудбалскиот клуб Тетекс на местото кое што го заслужува во првата лига на македонскиот фудбал. Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!